Годинава во Кочан има за 30 помалку завршени деветооделенци од ланската година, или вкупно 320. На првиот ден од првото пријавување во јунскиот уписен рок, директорите и наставниот кадар во двете средни училишта во главно задоволни од одзивот. И во двете средни училишта в допладневните часови се пријавија по ист број ученици, по 130. Во Средното општинско училиште Гошовиќ Антиев најголема заинтересираност деветооделенците покажале за електроструката, за профилот техничар за компјутерска техника и автоматика. До сега некаде пред 12 часо, интересот на учениците е добар и се движи околу 130 пријавени ученици, кои веќе во петок на 30 може да ги видат резултатите од уписите, дали се примени во првиот уписен рок или не се. Во гимназијата Љупчо Сантов пак, за разлика од ланската година, годинава поголема заинтересираност има за Обшта гимназија. До овој момент се поднесени 135 пријави, тоа 61 во стручното, тоа во економското, и 74 пријави во гимназиското образование. Увид за тоа како течат уписите направи градоначалникот Димитровски. Можеме да констатираме дека подготовките се успешно завршени, нашите установи се добро организирани за прифат на учениците кои што треба да се запишаат во средните училишта. Во гимназијата и годинава има место за 272 ученици, распоредени во 8 паралелки, а во Средното училиште Гошовиќ Антиев со новите профили воведени од оваа година, вкупно 442 ученици распоредени во 13 паралелки. Резултатите за упис во средните училишта и бројот на слободните места ќе бидат објавени на 30 јуни петок. Второто пријавување од првиот уписен рок е на 4 јули, а вториот уписен рок е на 21 август.